За мерката субвенционирано вработување за млади лица до 29 години, што од годинава е воведена како пилот мерка, се пријавиле три фирми и осум невработени лица. За мерката субвенционирање на вработувањето, пет фирми и 47 невработени. За самовработување со кредитирање пристигнале четири апликации во јануари и девет во март по двата огласа. За програмата Обука кај познат работодавач со субвенционирано вработување се пријавиле две фирми и 35 невработени лица, а за обука за дефицитарни занаети 18 невработени и четири фирми, а како провајдер се јавува Средното општинско училиште Гошо Викентиев. За дефицитарни занимања, за сообраќајна струка за обука и полагање за Д категорија пристигнале апликации од 14 лица и четири фирми. За практикантство биле заинтересирани 13 работодавачи и 35 апликанти, кои три месеци посетуваат пракса со можност за вработување. За сите овие мерки, пријавувањето во Агенцијата за вработување во Кочани е завршено, а во моментов се чекаат резултатите. Преку Министерството за труд и социјална политика, заедно со Агенцијата за вработување, се реализираат уште неколку активни програми и мерки за вработување, како што се финансиска поддршка на правни субјекти, субвенционирање на вработувањето, субвенционирано вработување на деца без родители, како и субвенционирано вработување на инвалидни лица.